Второ место во категоријата најдобар штант и втора награда за најдобра фотографија освоија учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, членови на младинската организација Авангарда на надпреварот Масум што се одржа во Средното општинско училиште Васил Антевски Дрен во Скопје. Солени резултати учениците постигнаа и во останатите категории. Наградени сме во две категории и тоа најдобар штант, каде што под менторство на колешката Елизабета Минова, група ученици го освоија второто место, како и во категоријата најдобра фотографија, каде што, како ментор сум јас, наградена е ученичката Тамара Николова од четврта година со втора награда. Значителни високи резултати имавме и во останатите категории, пред се категорија постер, модна ревија, интервју за работа на англиски јазик, како и во спортските категории и најдобра драма, каде што за малку не успеавме да бидеме во најдобрите три училишта. Забележителни резултати и пласман за државниот надпревар, учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев постигнаа и на надпреварот по англиски јазик Spelling Bee. Јас сум Андреј Јорданов, учествував на регионалниот надпревар по англиски на Spelling Bee под менторство на професорка Кристина Јанева и се пласирав за државниот надпревар по англиски во Скопје. Јас сум Никола Арсов, се надпреварував на надпреварот Spelling Bee во кој се одржа во Штип и успеав да поминам на државниот надпревар во Скопје под менторство на професорката Кристина Јанева. Овој успех е продолжение на успесите кои што ги имаат учениците на образовното рандеву и се надеваат дека и во следните години ќе продолжат со уште позастилено темпо и подобри резултати.